Овој денешен протест е знак на револт на вработените, бидејќи е пробиен законскиот рок на исплата на плати во Македонска пошта. Е, веќе неколку месеци ова ни се случува, ова е трет или четврт месец каде ни касни платата, но овој месец го проби дното, бидејќи денеска сме веќе 23-ти кој сме, не знам. Вработените се крајно револтирани затоа што и покрај тоа што во оваа компанија 60% од вработените работат со минималец и тој минималец не може да го земеме. Така да овој протест ќе трае се додека не се исполнат условите за добивање на плата. Што не значи дека и во понатамошните месеци што следуваат, синдикалните организации во Македонска пошта ќе преземат активности уште во наредната недела. До управниот одбор ќе доставиме ново барање дека и во наредниот месец, ако не се случи истото ова, веќе на 15, 16 ќе застанеме со работа. Ние додека се подготвуваме да протестираме за зголемување на плата, овие луѓе протестираат за исплата на така ниската нивна плата. И срамота е да ги оставите без плата, а да изигравате шерифи по пошта, да правите притисоци врз луѓето, да ги напаѓате луѓето, да се обидувате да ги спречувате да протестираат и така натака. Нема да отстапиме од барањето за исплата на плати, и нема да отстапиме од барањето да им се зголеми платата, да добијат луѓето и опрема за работа, како што можете да видите, сите од дома дошле кој како можел да се облече. И затоа сметам дека вината не треба да биде фрлена на луѓето, туку на раководството, а раководството може да си побара од основачот, односно од владата, веднаш да интервенира и веднаш да биде исплатена платата во текот на денешниот ден. Во спротивно, нема да продолжат со работа колегите.